Од идеја до реализација, вака ќе ја насловиме приказната на фамилијата Пивковски од могила. Ова е 42-годишниот Сашо Пивковски, која раскаже нивната приказна. Фамилиарно се занимаваат со земјоделие, од секогаш работат по нивите, кои најчесто ги садат со житни култури. Правејќи си пресметки, што е она што најмногу може да им се исплати, односно како собственото производство од обработката на земјата да го пласираат на пазарот, а притоа добро да заработат, решиле да почнат собствен бизнес. Со помош и консултација на експертите од Хемометал во 2006 година почнуваат со производство на конзумни јајца. Изградиле хала со капацитет од 10.000 кокошки, а опремата за одгледување на кокошките и производство на конзумни јајца ја набавиле од Хемометал. Дневно произведуваат од 5.000 до 6.000 јајца во летниот период, а околу великденските празници, кога работат со полн капацитет, произведуваат и до 9.000 јајца дневно. Преку компанијата Хемометал од Кравари, ја имаме набавено ова европска опрема за огледување на несилки, т.е. за производство на конзумни јајца. Значи, целокупното производство е автоматизирано. Во објектот се наѓа несилки со капацитет на фармата ми околу 10.000 еднодневни несилки, од кои ние произведуваме 8 до 9.000 јајца дневно. Сето тоа го возможиме преку компанијата Хемометал на начин, значи автоматско имаме собирање на јајцата, автоматска исхрана, автоматско регулирање на амбиенталните услови на фармата, тоа значи автоматско регулирање на температурата, автоматско регулирање на релативната влажност и на сите останати задоволување на сите останати биосигурносни мерки во самата фарма. Значи, самиота хигиена е на многу високо ниво, благодарение на оваа опрема која имаме набавено од Хемометал Битола и на тој начин ги исполнуваме сите европски стандарди за натамошнен квалитет на нашиот производ. Производството во фармата, освен што е автоматизирано, каде што 3600 јајца на час се селектираат по големина, е и климатизирано. Идеални услови за кокошките се вели кога оптималната температура на воздухот е 20 степени, а влажноста од 55 до 65%. Кокошките ги храниме, значи, уште во 6 часот на сабајле ги храниме, удаваме храната, видат работниците почнуваат со сите биосигурносни мерки, значи на фармата се знае кој може да дојди, значи се освен вработените друго лице без наша дозвола не можеме да пуштиме во фармата. Тоа е една ситуација. После тоа почнуваме автоматско збирвање на јајцата. Тоа значи тука човечки фактор не доаѓа во допир, значи со нашиот производ јајце, директно си оди на во фармата за селектирање, тоа е во магазинот, односно сортирницата, таа собирниот пункт каде што се сортираат јајцата. На тој начин одат јајцата таму, се паковаат во одредени грамажи, тука имаме пример XL, L, M, S и останати категории, ги паковаме соодветно према потрошувачите, према поборувачката на пазарот, т.е. на мочтерите, имаме пакување од 10, од 15 јајца, имаме баркодови кои се кодираат тие, кодирани се, и на самото јајце имаме обележување. Тоа значи дека се знае нашето јајце со која бројка е и во кој собирен пункт се собира, се класира и на кој начин се изведува. Значи, точно знаеме кога е произведено јајцето и кога е на пазарот идено и знаеме во која свежина е. Значи, како да знаете, јајцето на температура до 18 степени може да биде најдобро за јадење 20 до 28 дена. Обработуваат 50 хектари земја, која ја садат исклучиво со пченица, пченка и сончоглед. Годишниот принос им е околу 200 тони пченка, 100 тони пченица и 30 тони сончоглед. Целиот принос го користат за храна на кокошките. Само 20% од дневните количини ги купуваат, тоа е соја и сточна креда. Вели дека за јајцата да се со висок квалитет и да имаат добра хранлива вредност, кокошките треба да се хранат правилно. Нашата земјоделска фирма се занимава со примарно производство на житарици и финален производ, производство на конзумни јајца. Од Хемометал, како водечка компанија, при производството на
да заболиме нашите агротехнички мерки, значи тука дополнителни земделска механизација имаме, од кои влечни танирачи имаме земено, соли с тракторите, култиватори, меѓуредни култиватори. На тој начин имаме рекордни приноси на тие култури, како што е пченката, пченицата. Многу важна работа е тоа што ние имаме производство од нива до трпеза. Значи, главната цел им е задоволување на крајните потрошувачи преку создавање на производ со постојан квалитет. Упати порака до сите оние кои што сакаат да почнат свој бизнис. Упорност кон работата, значи во самата работа има падови, значи некогаш подобро, некогаш подобро, значи пак сакам да кажам дека упорноста поведува. Во иднина планираат да го прошират производствениот капацитет на живинарската фарма и да го зголемат производството на житни култури. А за тоа ќе му биде потребна и нова механизација, која, како што рече Пивковски, ќе набават од Хемометал. Во знак на долгогодишната соработка, од страна на компанијата Хемометал доби плакета.